Иако Труро е мало градче, сепак и ние тука може да најдеме некои македонски производи. Како што знаеме сега ние, тука имаме само македонски ајвар, гевгелиски и пиперки во тегла. Сега ќе одам да купам некој од нив и таман ете ќе ви покажам колку плаќаме ние тука за македонските производи. Еве ги. Обичниот ајвар е околу 460 денари ќе му дојде, љутиот околу 480, другиов е околу 270, 80 и пиперкиве се исто околу 460. Ги видовте цените на македонските производи тука. Цената на рафт е цена без ДДВ, значи ДДВ-то се пресметува на крај кога веќе ќе искуцате се и мислам дека е 15%. Не знам сега како се движат цените на, еве, ајварот и пиперки во тегла во Македонија, па ако може некој нека сподели, чисто да направиме ете некоја споредба. Поздравче!